централен дневник на К1 телевизија. Јас сум Катерина Нацева, а вие ги следите најновите информации од Велес, регионот Македонија и светот. Останете со нас, почнуваме виднаш по најавите. Граѓаните со став да се направи попис на населението, така ќе знаеме колку не има. Најголемиот странски инвеститор Дрексел Мајер донираше медицински апарат на интерното оделение во Кавадарци. Крводарителска акција во чест на раѓањето на македонскиот револуционер Гоце Делчев. К1 денес беше на терен во Велес и Свети Николе. Ги прашуваше граѓаните дали треба да се спроведе попис на населението. Одговорот категоричен од сите граѓани. Попис на населението мора да има. Тие сметаат дека на тој начин ќе се разрешат меѓуетничките проблеми. Колешката Сања Ангелова работеше на оваа тема. Наметнатата политичка криза можеби наедноставно може да се реши преку спроведување на попис на населението. Тогаш на хартија ќе се имаат точните бројки од кои ќе се види кој е процентот на припадниците од етничките заедници во Република Македонија. Анкетираните велешани сметаат дека Македонија е мултиетничка земја во која што со устав се загарантирани правата на сите, но тоа не значи дека еден етникум треба постојано да испорачува нереални барања. За тоа не треба да се праша, тоа требаше многу порано и многу предвреме да го направат. И сега ако дојде нешто да се формира во што треба, без попис, без договор за попис, не треба за прифаќа ништо. Ами јас тоа давно го кажам дека треба, без попис ништо не бива на работа. Тоа е. Секако дека треба да се направи према ситуацијава каква што е сега, без попис не може да се утврди фактичката состојба на состојбата и на бројот на население. И... А нормално дека треба, како тоа. Колку години нема направено попис? Треба да се, ја по моје треба да се направи. Првенствено е тоа. Ако сакаме да живееме нормално со сите, без разлика на вера и нација, првенствено е тоа да се знае и сите што се од други националности, се додека не се чувствуваат како граѓани на Република и Македонија, и да се изјаснат дека се македонски албанци, македонски роми, секојпат има такви проблеми. За... Ставот на анкетираните велешани се поклопува со ставот на Свети Николчани, кои денеска ги анкетиравме. И тие на пописот гледаат како налатка за разрешување на меѓуетничките проблеми. Треба да има попис. Еве колку 20 години, 15, не сме правили ние да се знаеме бројчено колку што сме. И треба тоа да се изврши попис да има. Па се знае бројното стање на, ова, на жителите на Македонија. И за... Оноа етичните заедници за све. 1000% ќе се подобра, ја мислам по моје. И требало би да се направи 100 похитно попис. Секој случај треба да има попис. Без попис нема решение за држава, мора да знаеме ние колку имаме население. Барањето за воведување на двојазичност на целата територија, испорачено од албанските политички партии, е една од причините за неформирање на нова влада, велат политиколозите. Кај македонците преовладува мислењето дека во државава процентот на албанците кои живеат во Македонија е под 20%. И затоа воведување на двојазичност е неприфатливо. Дневниот вестник Дневник во својата анализа пишува дека токму тоа е причината Никола Груевски и Али Ахмети да не постигнат договор за формирање нова влада. Реализираните проекти во 2016 година на територијата на Општина Свети Николе имаат една единствена цел – да се подобри квалитетот за живот на населението, рече на денешната пресконференција градоначалникот Зоран Тасев. Меѓу другото, тој нагласува дека во изминативе 12 месеци се работело во сите сфери на обштественото живење. 162 милиони денари се потрошени за реализираните проекти во Општина Свети Николе во текот на 2016 година. Нивната реализација придонесе за подобрување на квалитетот за животот на населението, рече на денешната пресконференција градоначалникот Зоран Тасев.
Темелна реконструкција на улиците Младинска и Крстен Сирков, нов коридор кој ги поврза на селбите Поглед и Бел Камен, асфалтирани улиците Ангел Трачев, 11 октомври, Гоце Делчев, улицата 11 Македонска бригада за пренасочување на тешките товарни возила, нов паркинг наменет за истите. Голем дел од реализираните проекти беа во насока на подобрување на инфраструктурата и во руралните средини. Асфалтно го реконструиравме асфалтното поврзување на клучка Куманово со село Орел во должина од 5 км и воедно ги поврзавме селата Ансибегов и Црнилиште асфалтно со нов асфалтен слој. Направивме и нова и водоводна мрежа и канализиона мрежа во населбата Сопатски пат на улиците Гаврило Гаврилски и Михајло Апостолски. После 38 години село Мустафино доби водоводна мрежа, значи и екипите на ЕКП Комунарец започнаа со составањето на приклучуците во домакинствата. Во село Црнилиште започна реализацијата и пред крај ставањето на канализационната мрежа. Изградени се повеќе наменски детски игралишта во населените места Ерджелија, Мустафино, Кадрифаково, Амзибегово, Пеширово и Неманици. Содржини за најмладите веќе се градат и во населените места Ѓуѓанци, Горобинци и Црнилиште. Подобрени се и условите за работа во основните училишта и детската градинка. Заменивме две кровни конструкции, азбест конструкции, тоа во училиштето Кирил и Методи и Даме Груев, а воедно во училиштето Даме Груев заменивме просери, врати, подови, комплетно го саниравме училиштето. Направивме комплетна реконструкција на столаријата во детската градинка Рахилка Гонев и ги заменивме сите душици, кои што се наменети за сместување на дечињата таму. 2017 година ќе биде година во која ќе ги завршиме сите започнати проекти, но и реализација на нови за кои веќе е изготвена техничка документација, рече Тасев. Ќе продолжат и проектите за реализација на водоводната и канализациона мрежа во населбите Горобински пат, Рудина и Кнежевски пат. Најзначајниот проект е започнувањето и надградбата на градскиот пазар во висина од 38 милиони денари, од кои што 16 милиони се грант од ИПА компонентата, а 22 милиони денари се собствено учество, кое што ќе биде реализирано во две фискални години. Со тоа што новиот пазар ќе добие 1400 метри корисна стамбена, корисна деловна површина, која што ќе биде наменета за сите кои што имаат намера, значи да ги користат овие површини. 64 хектари се обезбедени за адаптирање на индустријска зона за изградба на објекти од лесна и незагадувачка индустрија, кои ќе бидат од големо значење за развивање на економијата во општината, потенцира Тасев. Инвестицијската програма за 2017 година за Општина Свети Николе изнесува 166 милиони денари. Унгарскиот амбасадор Ласло Дукс денеска оствари средба со градоначалникот на Кавадарци Александар Панов. Тие на средбата разговараа за теми од економски карактер и за унапредување на соработката меѓу Кавадарци и Унгарија. Новиот унгарски амбасадор во Македонија, Ласло Дукс, денеска ја посети Општина Кавадарци и се сретна со градоначалникот Александар Панов. Тие на средбата разговараа за теми од економски карактер и за унапредување на соработката меѓу Кавадарци и Унгарија. Панов на средбата истакна дека неговата визија е да се изнајде можност преку состаноци на регионалните стопански комори да го пронајдат заедничкиот интерес како и нивните искуства во делот на искористувањето на европските фондови и да се пронајдат допирните точки на бизнис секторите. Акцентот го ставиме повеќе на економијата, што од страна на неговата екселенција беше прифатено. Главниот интерес е да го проткаиме наредниот период во неговиот мандат интересот на Унгарија како држава и Македонија, меѓутоа и на микросредините, односно Кавадарци и Мор, па и регионите кои што таму ги имаат. Од моја страна беа предочени одредени предности на самиот регион, односно на Општина Кавадарци, на сите можности кои што ги имаме од економски аспект, меѓутоа и тоа што е наша географија, историја и слично. Интересот и на двете држави е пронаоѓање на заеднички пазар. Неговата екселенција Ласло Дукс рече дека најпрвен ќе бидат фокусирани на економската соработка, бидејќи општината важи за една од најуспешните во Македонија и нејзиниот потенцијал е многу добар. Среќен сум како нов амбасадор да бидам првпат во Кавадарци. Во овој
многу битен транспортен и економски центар во Република Македонија. Та ние ќе се обидеме да се фокусираме најмногу на економската соработка, затоа што потенцијалот на општина Кавадарци е многу добар. Бидејќи имаме воспоставено и партнерски однос помеѓу Кавадарци и Унгарија, исто така има воспоставено и соработка помеѓу стопанските комори. Ние ќе се обидеме да ги зајакнеме што е можно повеќе билатералните економски соработки. Амбасадорот Дукс најави дека во месец април амбасадата на Унгарија планира да организира концерт во Кавадарци во чест на Бела Барток. Најголемиот странски инвеститор Drexel Mayer донираше најсовремен медицински апарат гастроскоп кој ќе функционира во рамки на интерното одделение. Ова значи дека пациентите од Кавадарци, Неготино, Демир Капија и Росоман од сега нема да имаат потреба да одат на клиниката во Скопје. Прилог на колешката Мартина Митков. Најголемата странска инвестиција во Македонија со седиште во Кавадарци, Drexel Mayer Group, уште еднаш го покажа приматот како обштествено одговорна компанија. Денеска во Кавадаричката болница донираше најсовремен медицински апарат, гастроскоп, кој ќе функционира во рамки на интерно оделение. Би сакал да им се заблагодарам на представниците на фирмата Drexel Mayer во Кавадарци, господинот Мурингер и господинот Тренковски, за набавената опрема гастроскоп во Обшта болница Кавадарци. На овој начин тие покажаа дека се обштествено одговорна фирма. Нивните вработени ќе бидат згрижени исто така кај нас, а во исто време тоа ќе окористат и другите граѓани на општина Кавадарци. Тие се отворени за соработка и понатака, ќе соработуваме во секој поглед. Спремни се да ни помогнат материјално, во опрема, да ги поддржат нашите доктори во нивната работа. Околу стотина пациенти месечно од регионот Кавадарци, Неготино, Демир Капија и Росоман од сега нема да имаат потреба да одат на клиниката за гастроентерохепатологија во Скопје, бидејќи гастроскопот е веќе ставен во функција и успешно започнаа да се реализираат закажаните прегледи. Пациентите се информирани дека можат да закажат термин за преглед и на овој начин не само што имаат можност за рано дијагностицирање, туку и за зголемување на свеста и граѓаните за важноста од превенција на болести на внатрешниот дигестивен тракт. Апаратот е сместен фактички во склопе на интерното одделение, има посебен дел. Тој е од интерес на болницата затоа што тоа е метода која што се работи за прв пат во Општина Кавадарци. Досега не е работено во Општина болница Кавадарци и ќе биде од голема корист за дијагностиката на гастроинтестиналните заболувања. Ова е продолжеток на хуманитарната нишка на германскиот производител на делови за автомобилската индустрија Drexel Mayer, со што комплетно ја оправдува довербата дадена од заедницата. Чувството на одговорност за донирање кон општеството, поддршка на различни проекти и вложување во заедницата ќе продолжи и во иднина, рекоа првите луѓе на компанијата. Ваквите општествено одговорни акции и придонесот во целокупниот развој на општеството, Drexel Mayer го прифаќа како обврска, но и како привилегија. По пети пат во Основниот суд во Велес започна судењето за платеното убиство на 71-годишниот Лазо Милошовски. Обвинетите за убиството, браќата Георгиевски, велат дека тие не се сторители на ова дело и дека на наредните рочишта јавно ќе соопштат кој во 2005 година го сторил убиството. Ѓоре Петровски и браќата Георгиевски денеска повторно седнаа на обвинителна клупа во Основниот суд во Велес. Им се суди за платено убиство на Лазо Милошевски. Откако апелација по пети пат го врати предметот, а на денешното судење имаше и нов поротник. За заканите кој Ѓоре Петровски осумничен дека го нарачал убиството, ги упатил до мојот татко знае целото село, изјави во судницата синот на убиениот Лазо. Не сме сторители на убиството, рече Ордан, еден од браќата осумничени дека го извршиле платеното убиство. Сите си го знаат, ама ја ќе ви го кажам и ќе ви кажам за наредни верочишта и кој е точно вмешан и што е вмешан и зашто Велешкава полиција го направи, што направи, све ќе ви објаснам. Тврдевте дека и синот на покојниот знае? Знае, убаво му кажале, кој е, секој му кажува, кој е, ама он тврди, пред мене тврди дека ако кажал дека така, него ќе го после товареле.
Анализа на сведочењето на сведокот Златко Арсовски бара апелација, додека пак одбраната смета дека неопходно е тој повторно да се појави во судница и да одговори на прашањата кога ја говорил вистината, кога бил заштитен сведок под псевдонимот Бреза или кога му е симното својството на заштитен сведок. Се обидуваме на судот да му покажеме колку е абсурдното тврдење со кое почна обвинителството и кое му даде статус на прво загрозен сведок, па заштитен сведок, дека во мигот кога излезе од програмата кажа точно што се случувало и наведе колку незаконито и во обвинителството и во судството се работело. Едноставно сакаме и овој совет да го чуе лично, иако го има како записник. На 2 декември 2005 година во село Ореша со истрел од огнено оружје во својот дом убиен беше 71-годишниот Лазо Милошевски. Референт за приватни шуми и катастар во ПШС Демир Капија се здоби со кривична пријава од страна на СВР Велес поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело несовесно работење во службата. 32-годишниот ЛЛ референт за приватни шуми и катастар во придружница за шумско стопанство Демир Капија се здоби со кривична пријава од страна на СВР Велес поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело несовесно работење во службата. На 10.11.2015 година, по предходно поднесено барање за одобрение за сеча од собствена парцела, атар на село Клисура од страна на лицето и А од Демир Капија, пријавениот ЛЛ излегол на местото, ги одбележал дрвата, изготвил записник и издал одобрение за сеча на 10,5 кубни метри. По извршена контрола, констатирано е дека ЛЛ не ја утврдил точната граница на парцелата и извршил одбележување на дрва од три соседни парцели, кои биле во собственост на Република Македонија, а од кои и А извршил сеча на 19 кубни метри, со што сторил штета од 70.376 денари на буџетот на Република Македонија. Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМН е ОК Велес по пети пат организираше крводарителска акција во чест на раѓањето на македонскиот револуционер Гоце Делчев. Според Катранџиев, ова е убав начин да се одбележи ваков значен ден и да се направи хумано дело во кое најголем удел ќе имат младите. Секоја подарена капка крв значи продолжување на уште еден живот. Во театарот Јордан Хаджи Константинов Джинот се одржа крводарителска акција по повод раѓањето на револуционерот Гоце Делчев. Истата е во организација на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМН и Обштинската организација на Црвениот крст. Од Унијата на млади сили, задоволни што и овој пат велишани се покажаа како хумани луѓе, дарувајќи ја течноста што живот значи. На оваа активност се приклучиле голем број на велешани. Сме имале собрани крвни единици над 150-160, што е еден од рекордите, можам слободно да кажам, кои што се случиле и на државно ниво. Оваа година, уште од раните утрински часови, одзивот е голем. Се надеваме дека бројот на собрани крвни единици ќе го достигне како и во претходните години. Висока е свеста и кај младите за дарување на драгоцената течност. На денешната крводарителска акција тие беа се поприсутни. Младите доаѓаат, даруваат, а исто така морам да напоменам дека доста влијае тоа што се одвива акцијата во театарот, на убаво место, на прометно и така да засега оди одлично. Инаку ова е петта крводарителска акција што организира УМС на Велес, каде се очекува да се соберат над 100 крвни единици. Велес и понатаму останува водечка општина во Македонија по бројот на собрани крвни единици. Годишниот план минатата година е натфарлен за 217%. Откупот на тутун е речиси завршен откако заклучно за вчера, 31 јануари, 9 откупувачи превзема вкупно 20.146 тони тутун. Просечната цена е 195,25 денари по килограм. Како што сообщуваат од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство,
тони повеќе од првичните проценки за реколтата 2016-та се откупени, според кои се очекуваше да бидат откупени околу 200.000 тони тутун. Исплатата е реализирана со 88% или досега се исплатени 3,441 милиарда денари. Крајен рок за откуп на тутунот е 15. март 2017 година. Останатите вести од Македонија во продолжение. Европската комисија очекува председателот Ѓорге Иванов да определи лидер што ќе формира што е можно по широка влада. Ова го изјави подпаролката на Европската комисија Маја Коцијанчик. Таа денеска повтори дека официјален Брисел очекува широка владина коалиција за справување со сите предизвици, откривајќи дека меѓу нив е и решавање на билатералните прашања, што се разбира дека е спорот за името со Грција, спроведувањето на итните реформски приоритети, договорот од и решавање на билатералните прашања, во исто време ќе бара силна посветеност од сите политички партии. Сите главни партии изјавија дека се за реформската агенда за Европската Унија и се согласуваат дека патот кон Унијата е стратешка цел на земјата, посочи Коцијанчик. Ако тие работат заедно кон оваа заедничка цел, тие ќе имаат де факто уставно мнозинство, што е важно на патот на европската интеграција, заклучи Маја Коцијанчик во име на Европската комисија. ВМРО-ДПМНЕ преку соопштение оцени дека подпаролката на Европската комисија Маја Коцијанчик денеска не дала одговор на прашањето врз основа на кој дел од уставот Европската унија го советува председателот Иванов да определи нов лидер на кој ќе му го додели мандатот, бидејќи како што посочуваат, таков дел во уставот нема. Земјоделските фирми и задругите можат да започнат со подготовката за аплицирање за новиот ИПАРТ оглас кој наскоро треба да биде објавен. Меѓу средствата кои ќе можат да се добијат со оваа програма се и за инвестициите во преработката на земјоделските производи кои ќе се кофинансираат со неповратни 50% од вложените пари. Во ИПАРТ 2 мерките, наменети за преработувачката индустрија, се за производството на млеко и млечни производи, месо и производи од месо. Тука се вклучени производството на живине и јајца, овоши и зеленчук, милнички и житни производи и вино. Пари ќе има и за производство на енергија добиена со преработка на производи од растително и животинско потекло. Прифатливи инвестиции за кофинансирање се изградбата или реконструкцијата на објекти и фарми, складови за чување на храна и храна за добиток, амбари или силоси. Исто така ќе се финансира и инфраструктура на имотот на земјоделските предпријатија кои ќе конкурираат вклучувајќи изградба и реконструкција на патиштата за внатрешно поврзување на објектите, електрични инсталации, водоводи, систем за отпадни води, пумпни и бунари. Стапката на кофинансирање е 50%, најниската вредност на вкупните прифатливи трошоци е 10.000, а максималната е 4.500.000 евра. Премиерите на Србија и Грција Александар Вучик и Алексис Ципрас договорија основање на висок совет кој ќе заседава во Солун оваа пролет и на која двете земји ќе разговараат околу зајакнувањето на односите, пренесуваат српските медиуми, а пишува Република. Останатите вести од светот во продолжение. Пожари беснијат во Чиле, над 20.000 лица, вклучувајќи и војници и пожарникари од други земји, учествуваат во гаснење на шумските пожари. Во активностите за справување со огнената стихија се мобилизирани 42 летала на чилеанските служби. Од САД е испратени најголемиот авион за гаснење пожар, а испратени се авиони и од Русија и Бразил. Според најновите податоци, пожарите што веќе неколку недели беснијат во централниот и јужниот дел на Чиле, ја предизвикаа смртта на 11 лица и уништија над 1000 станови и куќи. Уништена е површина од 370.000 хектари. Четириледи документи за Франсуа Финјон и Марин Лепен, кандидати за председател на Франција, се објавени на страницата на Викиликс на Твитер, пренесува ТАС. 3630 фајлови се поврзуваат со Франсуа Финјон, додека 1138 се за Пен.
Францускиот вестник Канаријан Шене, пренесувајки новинарско истражување, објави статија во која се тврди дека неколку години асистентка на Финјоне во парламентот му била токму неговата сопруга Пенелопе. Вестникот пренесува дека таа, иако не извршувала никакви конкретни обврски, примила исплата од 900.000 евра. Според објавените документи и председателката на Национален фронт Марин Лепен е обвинета дека фиктивно вработувала. Блиските соработници Кетрин Гризе и Тиери Лежие од фондовите на Европскиот парламент примиле вкупно 340.500 евра. Според најавите на метеоролозите, овој месец не очекуваат повисоки температури. Првиот ден од месец февруари имавме променливо облачно време со сончеви периоди, а поотделни котлини со појава на слаба магла и ниска облачност. Во текот на денот дуваше и слаб ветер од јужен правец. Максималната дневна температура достигна до интервал од 8 степени. И во наредните денови ќе се задржи променливо облачно време. Веќе во утре и во петок се очекуваат слаби локални врнежи од дошт. Во продолжение графичкиот приказ и деталите за Вардарскиот регион. Беше последната информација. Јас ви благодарам за вниманието. Вие понатаму останете со програмата на К1 телевизија. Пријатно.